Извршниот одбор на Одбојкарската федерација на Македонија на последниот состанок донесе одлука за конечен прекин на првенствата во сите конкуренции. Одбојката е последниот спорт кој донесе ваква одлука, иако до последен момент постоеше надеж и желба за доигрување на првенството. Одлуката беше донесена после консултација со сите клубови, кои имаа заеднички став дека нема услови за доигрување на првенството. Според одлуката на извршниот одбор, оваа сезона нема да биде прогласен шампион во ниту една конкуренција, но пласманот на екипите во моментот на прекинот ќе биде земен во предвид при рангирањето на клубовите за добивање на ваучерите од Агенцијата за млади и спорт и при распределбата на местата во европските купови. Во моментот на прекинот во машка конкуренција на првата позиција беше екипата на Вардар. Джио Струмица беше на второто место, додека двата претставници од Тетовскиот регион, Универзитет Тетово и Лирија од Џеровјане, завршија на третата, односно на четвртата позиција. Во женска конкуренција на првото место беше екипата на Вардар, пред Работнички и Наковски волеј.